Така, кој има кола, нека мисли. Мизерно е. Затоа и младите бегат. Нема за... Имале сме најевтино, најскапо горило имаме. Чим вози, значи не се скапи. А што е ова? Се е кола до кола. Само кукат, плакат. Стрес, нервоза, но и неизненаденост кај дел граѓани во Штип по новото поскапување на горивата во државата. Едни велат како досега, така и одсега, други дека тешко ќе го врзуваат крајот со крај. Потенцираат, цените постојано поскапуваат, а парите едвај стигнуваат до крајот на месецот. Стравуваат дека со поскапеното гориво повторно ќе поскапи и се останато. Не можеш да влезеш. Не можеш една кончка да напунеш со две-три илјадарки. Не е убаво. Може ли човек да помине, например, со 20.000 со пензија цел месец? Не, на еден не стига, не па на двајца или тројца. Се се покачува. Нормално дека е скапо, 100 динара 1 кило гориво, тоа е премногу скапо. Спрема нашиот стандард, платите се најминимална и така не може да се издржи. Абе, она е потреба, ама и малку и на џепо е малку удара, џепо. Тие што возат мотори, тие се најдобри. Тие се малку економични, а на каа колите се стварно за џепо се малку скапи. Толку. Скапо е, конечно. Скапо е, нормално дека е скапо. Конечно, не, кило гориво. Чува. Мислам, овој народ дали има да јаде, дали нема со тие пари што ги дават. Граѓаните велат дека веќе не знаат што да очекуваат, бидејќи секое ново поскапување им прави дополнителен проблем. Тврдат дека се поскапува, а парите се побргу се трошат. Останува да се види како ќе се одвива ситуацијата во следниот период. Па, штом горивото се качи и тука и прехрамбеното рипа нагоре, така?